По нестабилното, но сепак жешко време следува период на стабилни сончеви зраци и константни температури над 32-иот степен. Прогнозите на Управата за хидрометеоролошки работи најавуваат стабилно време во Штип, но со можна појава на заоблачување на одредени територии. Веќе од денеска под влијание на висок воздушен притисок и на северно струење ќе имаме претежно сончево време со мала до умерена облачност. Денеска ќе биде и доста ветровито до крајот на денот. Температурата утре во источниот регион од земјата ќе биде некаде околу 30-тиот степен. Прогнозите не предвидуваат нестабилни услови, но можни се појави на ветер. Услови за локален дожд има само во среда во попладневните часови, меѓутоа од четврток веќе и до крајот на оваа целата недела не се очекуваат врнежи, ќе биде стабилно и суво време со слаб до умерен ветер од северен правец. Утринските температури нешто пониски од изминатиот период, исто така и дневните. Дневните ќе бидат во интервал во земјава од 26 до 34 степени, значи повисоки температури не се очекуваат во текот на целата оваа недела.